На почетокот на 16-тиот век, светските мориња биле исцртани од визионер. Пири Реис. Роден во Галиполи околу 1470 година, Реис ги комбинирал своите поморски вештини со страста за картографија, создавајќи мапи кои биле со векови пред нивното време. Неговото ремек дело Китаби Бахрие беше повеќе од мапа. Тоа беше сеопфатен поморски водич кој детално опишувал брегови, пристаништа и навигациски совети. Тој е познат како првиот картограф кој точно го прикажал континентот Америка и дал детални сознанија за тоа како да се заобиколи Африка во неговата извонредна мапа на светот од 1513 година, која со векови ги фасцинирала историчарите. Придонесите на Реис се прошириле и надвор од картографијата. Тој служел како адмирал, водејќи поморски експедиции кои го прошириле влијанието на Османската империја. Иако голем дел од неговата работа е изгубена низ вековите поради занемарување, неговите мапи го поврзаа стариот свет со новиот, оставајќи неизбришлива трага во историјата на истражувањата.